Минималната плата најверојатно ќе се зголеми за 2.500 денари од следниот месец. Ова е резултатот на огромната инфлација од речиси 20% што ја имавме изминатиот период, бидејќи методологијата предвидува растот на платите да го следи растот на цените. Околу 2000 и нешто денари да има зголемување линеарно на сите плати во администрацијата, се со цел да има разлика меѓу платите во државната администрација, да ги зголемиме платите, имајќи го предвид и инфлацијата и очекувањето на граѓаните. Зголемениот минималец треба да значи и покачување на примањата на останатите вработени, па сите административци би требало да добијат поколу 2000 денари повеќе. Министерот за економија вели дека веќе биле предвидени пари во буџетот. Минималната плата во март би требало да биде околу 20.500 денари во приватниот и во јавниот сектор во државата, и тие средства се предвидени во сите институции со буџетот од 2023 година. Бектеши рече дека министерот за финансии Фатмир Бесими ги направил сите проекции и калкулации, иако токму Бесими прво најави, па потоа се пишмани за покачување на платите токму во неговото министерство. Во знак на револт, вработени излегоа на предупредувачки штрајк през градата на министерството, зашто, како што рекоа, не го добиле ветеното покачување. Од Сојузот на синдикатите на Македонија за Алфа рекоа дека ќе поднесат пријава против ресорниот министер, зашто, како што кажа, ги излажал своите вработени.